Откако го направија фамозното селфи во авионот од Брисел, Македонија е сѐ подалеку од Европската Унија, а истата уште толку неоддалече од нејзините врати поради лошите политики на СДС и ДУИ. Криминалната коалиција на СДС ДУИ, наместо како што ветуваа почеток на преговори со Европската Унија, не дистанцираа од неа. Граѓаните препознаа дека зад памфлетите се кријат манипулации за да можат да крадат. Затоа СДС беше казнета на последните избори. Пораз кој станува сѐ поголем, особено ако се погледнат последните анкети, каде имаат тенденција на дополнително паѓање. Откако направија сѐ да не понижат како народ, сега СДС вели дека поради ВМРО-ДПМНЕ сме биле изолирани. Почитувани, заврши времето на виткање на кичма и спроведување на диктати. Заврши времето на играње игра со чувствата на граѓаните. Заврши времето на местење на тендери, завршува времето на осудени криминалци да шетаат по улиците. Завршува времето на корумпирани политичари, на корумпирани обвинители и судии. За разлика од минатата криминална власт на СДС и ДУИ, ВМРО-ДПМНЕ се грижи за граѓаните. Над 450.000 граѓани ја дадоа довербата да ја водиме Македонија со нашите јасни политики за управување на државата. А резултатите од доброто владеење секојдневно се гледаат. Македонија ќе биде повторно исправена и без прифаќање на диктати и уцени. Ќе ги отвориме преговорите за членство со Европската Унија. Ви благодарам. Прашања? Во врска со уставните промени, Бујар Османи од ДУИ предлага да ги направиме уставните измени, да ставиме клаузула во законот за спроведување, ако во рок од 5 години Бугарија продолжи со нови барања, парламентот има право да ги суспендира уставните измени. Дали тоа е прифатливо за вас? Едно сосем кратко прашање, краток одговор на вашето прашање. ДУИ нема кредибилитет да зборува за решенија, особено не откако го заглавија процесот. Ние имаме прецизен план.